Делчевски стар расадник со право си го носи името. Ова некогаш најголема делчевска населба, денеска е место каде живеат старци. Младите одамна родните куќи ги заменија со домови во Италија, Германија, Швајцарија и каде уште не. Овде некаде околу 80, 85, како по еден да ги броиме од фамилија, а за другите со фамилија, со повеќе сме околу повеќе од половината. Останаа уште овие што се постарите, родителите, другите скоро речиси ги сите сме во странство. Над 80 семејства иселени од Делчевско синоќа се собраа по 14-ти пат на традиционалната иселеничка средба во Стар расадник. Ова им е ретка шанса да се видат со блиските раселени низ светот. Ми е мило и драго, се среќаваме ние. Јас, мои другари и пријатели, немаме се видено многу години. Значи, таа средба наменета да се видиме, да се дружиме. Идејата за расадничка вечер потекнува од 2004 година, кога иселениците се собраа за прв пат. Прв пат почна со блек музика, се зберевме, почна идејата со пет-шест души, петорица, па највеќе 10 души, после полека, полека се зберевме. И веќе почнуваме на големо. Иселеничката средба, макар и за кратко, повторно ја враќа радоста во Стар расадник и насмевката на лицата на оние кои овде останаа. Значи, е одличен. Луѓето си работат во странство, збираа пари, си направат. Ова е одлично што се сите што работат, наследно сите се збираа тука и си прават веселба. Делчевци се познати играорци, па Малешевски ора се виеа до доцна во ноќта. Чест ми е и драго ми е што сме за прв пат тука со вашите сограѓани од Делчево. Со оглед на тоа дека еден од нашите членови блиску до вас тука од Кочани, значи ние имаме репертоар да покриеме тука во источниот дел од Македонија, така да ќе пробаме да успееме да го доловиме репертоар. Од денес, животот во Стар расадник се враќа на старо. Овде ќе биде мирно се до наредниот август и до јубилејната 15-та иселеничка вечер.